Најпрвин да ја искористам можноста на сите граѓани на нашата општина да ја честитам Новата година и божикните празници и во оваа година да посакам само многу здравје и среќа и големи успеси. Да напоменам дека минатата година го надминавме планот за крводарителство. Имаме соберено околу 1200 крвни единици во нашата општина и општина Македонска Каменица. Денес во општинската организација на Црвениот крст во Делчево се случува првата крводарителска акција за оваа година. До моментот тече во најдобар ред. И морам да го поздравам моментот дека имаме млади дарители кои даруваат крв и помагаат во зачувување на доброто здравје во нашата држава. Апел за понатамошните акции? Да ги потсетиме сите дарители, но и оние кои немаат дарувано до сега, сите сограѓани кои наполниле 18 години може да дојдат да даруваат крв и да помогнат во задоволување на потребите на крвни единици во нашата држава. Акциите, значи, ќе продолжат и оваа година секој први четврток? Да, така, значи оваа година секој прв четврток во месецот ќе имаме крводарителска акција во нашата општинска организација. На секои 3 месеци ќе имаме крводарителски акции во Македонска Каменица, а по потреба ќе имаме инворедни крводарителски акции и во МВР, како и досега по договор за соработка, значи ќе имаме три пати во годината.